Tetovo најдобро знае како се чува унитарна Македонија. Ние сме биле и остануваме на браникот на единствеността на државата. На крајот на кампањата, која беше една од највалканите во поновата македонска историја, да ве подсетиме на економскиот геноцид, што ни го приреди ВМРО-ДПМН, константно иселување на младите и во Македонија и надвор од неа. Од многобројните проекти што тие ги предвидуваат за овој регион, успеаја само да предизвикаат спротивен ефект. Луѓе што секое утро одат на работа во други градови и издржавава. Живот без вода, град рекордер по загаденоста во светот, град што од најзелен стана препознатлив на ранг листите како опасно место за живење. Секое вдишување е потенцијална болест за нашите сограѓани. Власта со својата нечиста кампања и манипулациите со јавноста и натаму предизвикува несигурност кај граѓаните на Тетово. Ќе го вратиме чувството на безбедност кај граѓаните, нашите проекти обезбедуваат да си бидеме своји на своето. Работа и соживот на нашите родни огништа. Живот дома, а не некаде таму по белиот свет. СДСМ ќе направи се да го извлече нашиот граѓанин од сиромаштијата. Секое четиричлено семејство кое не остварува друг приход ќе добие 12.000 денари месечно. Просечната и минималната плата, која е понижувачка и треба да е далеку поголема, квалитетно образование, вистинска, а не партиска помош за земјоделците и акцент во развојот на малите и средните предпријатија, наместо квази странски инвестиции, е единствениот излез од економската криза и константниот пораст на задолжувањето со кое се соочуваме. Наместо споменици, ни треба квалитетно здравство, нови училишта, социјална сигурност, еднаквост и независно судство, наместо луѓе избрани од разни партиски тефтерчиња.